Текстот е напишан 1929 година. Уште еден поразен факт, дека текстот е напишан 29 година, денес звучи, и мислам дека целата екипа се согласува со тоа, како да е напишан денес. И тоа е страшно. Тоа е страшно дека ние сме негде во ситуација на потпун пораз на цивилизацијата. На хуманост, на човечност,